Понеделник, 14 октомври, кратки вести во 12 часот. Министерството за транспорт наскоро ќе објави список на авиокомпании што се пријавиле за субвенционирани летови до Скопје и Охрид. Новата тригодишна програма за субвенции од 2025 до 2027 година е отворена за сите меѓународни дестинации, не само за европските превозници. Се очекува обновување на летовите од Дубај до Скопје, како и пуштање на линијата од Истанбул до Охрид. Операторот на аеродромите ТАФ Македонија планира обновување на летовите меѓу Скопје и Барселона, што последен пат беа во 2022 година. Визер учествуваше на тендерот, но не ги исполни своите обврски во минатото, што доведе до прекин на неколку линии. Животот не чека тендер. Државата мора да најде начин за да се добие ургентна терапија и ургентно да се праќа биолошки материјал, порача професор доктор Велибор Тасиќ од меѓународниот симпозиум за ретки болести што викендов се одржа во Охрид, а по повод 10 години активизам на Сдруженијето Ретко е да си редок. Смета дека предолго се чека за да пациентите ја добијат терапијата. Открива и дека имало пациенти кои емигрирале затоа што во државава и покрај брзата дијагностика не можеле да добијат соодветна терапија. Дијагностицирањето на ретките болести е најтрнливиот пат низ кој поминуваат семејствата, а навременото дијагностицирање некогаш значи живот. Моментално во регистарот за ретки болести во државава вклучени се 822 пациенти, од нив терапија добиваат 260. Лани се откриени нови 16 пациенти и регистрирани се уште 6 нови лекови. Покрај стандардната гледка од кајчиња, помали бродови и глисери, Охридскиот канал го краси авионот кој се наоѓа од десната страна на делот кон Центарот за обука на вода на АРМ во Охрид. Станува збор за постаро воено летало што порано ја красеше Охридската касарна. Дел од охридските нуркачи своевремено излегоа со предлог леталото да се склопи, да се исчисти од сите масла и растворливи бои. Надлежните институции и екологисти да го проверат дека е прифатливо за околината и да се потопи на одредена локација на езерото за да се направи вештачка подводна атракција. Вакви примери има повеќе во светот, што значително би придонело за развој на туризмот, посебно на нуркачкиот кој секоја година е се попопуларен во Охрид. Времето денес сончево со мала до умерена локална облачност, дува умерен северен ветер. Максималната температура во Охрид до 21 степен. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасик. Технички реализатор Реджеп Селман.